Во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово вчера беше промовиран документарен филм за настанувањето на староградската народна песна «Благуњо дејче пожаранче». Овој филм представува проект за крајот на учебната година на четврто оделенците од основното училиште Братство Миѓени, во дислоцираниот објект на спортскиот центар, предводени од нивната оделенска наставничка Даниела Апостоловска, заедно со нивните родители и надворешни соработници. Еден ден на Мицајте Трмчевам за време се снимаше на неколку локации, сето тоа проткаено со текст на тетовски диалект и народна музика. Идејата за реализација на овој филм е преку историјата за настанувањето на една песна, учениците да се навратат на традицијата и корените, со што ќе дознаат многу повеќе за животот во минатото. Најпрво воспоставивме многу контакти со луѓе кои што би можеле да ни помогнат за да ја допреме традицијата и да ја доловиме автентичноста на настанувањето на песната. Започнавме со изнаоѓање на тетовски стари, тетовски носи, изворни носи, како што ги носеле нашите баби и преабаби во минатото. Стари господски носи со шешири и се убави старински фустани чипки од Амзо време, како што се нели кажува во филмот. Потоа воспоставивме контакт со родното место, односно со жителите од родното место на Благуња, а тоа е местната заедница во Пожаране. Ми скажувам голема благодарност, бидејќи кога отидовме таму и кога се договоривме со господинот Горан Кировски, не пречека една голема група на пожаранци кои што беа воодушевени од нашата идеја да нивната Благуња, опеана ни цел свет, биде ставена на филмско платно, посебно бидејќи станува збор за деца. Од Пожаране дојдовме во стариот дел на нашиот град, каде што во сите оние агли, во сите оние сокачиња и чошиња, каде што можевме да ја најдеме традицијата од она што останало. Работејќи на терен, забележавме и видовме дека сепак се уште духот на нашето Тетово може да се долови, и се уште дишени спорите на тетовската калдрма доколку се расчепка, а ние успеавме да го расчепкаме и да го доловиме онака како што било некогаш. Додека работевме, и родителите, и учениците, и јас уживавме, учевме ново и по старите, и по младите. Секако голема улога во сето ова има и нашиот режисер Глигор Кондовски, кој што цело време беше со нас, не пратеше, не следеше секаде, ги надополнувавме идеите моите, на родителите, неговите, за да денеска овој производ биде ваков како што е. Учениците како главни актери во филмот се покажаа во одлично светло. Професионално си ја завршија својата работа. Имаа нелесна задача да го научат текстот, но и да се соживеат со улогите на тетовските господи и господа кои живееле во минатото. За да се долови в минатото во ова модерно време на техника и технологија, не беше лесно. Со учениците во училница многу работевме на однесувањето, на зборувањето. Морам да кажам дека црпев податоци од историската читанка на Владимир Николовски, каде што историјата за настанувањето на песната беше напишана на историски начин. Меѓутоа, јас дојдов до идеја, а за да тоа биде малку поприближно кај учениците, нели интересно за публиката, сето тоа да го спуштам на едно детско ниво, на стар тетовски изворен диалект, и да звучи интересно и онака изворно како што било некогаш. Додека вежбавме, додека повторувавме, нели, го повторувавме сценариото, им давав насоки на учениците како треба се движат, како треба се однесуваат, кои предмети, доколку имаат бројаница, доколку имаат ладарка, како да застанат, како да се однесуваат, како во минатото луѓето нели оделе рака под рака, како заеднички пееле, како седеле на пат на калдрмата. Сето тоа го раскажавме и им го доловувавме во моментот кога и се снимаше.
Исто така и тука во културниот дом сакавме да ја донесеме автентичноста, па заради тоа ангажирав мои големи пчелки, кои што исто така се облекоја во автентична тетовска носија и нели да ги пречекаме гостите како што и во минатото се пречекувале со сладко и со вода. Наставничката Апостоловска на крајот на секоја учебна година, наместо класична приредба за учениците, реализира различни случувања. За нивната оригиналност говорат завршните проекти во изминатите години, како малите пчелки пеат и снимањето на песна и спот за нивното оделение.